тука сме, се враќаме, јас имам соодветна замена на Спасија, Драгана Ѓопкич. Добро ми дојде. Добро те најдов. Ке ми бидеш водителка? Ако морам. Па, може Спасија не напушти. Мораш. Ај си одговараме со енергијата, знаеш. Како си? Супер. Енергично и еуфорично. И еуфорично, изморено или уште не? И си има уште енергија? Па мора да имаме енергија, така. Така е мотото до 23 ноември, мотото е енергија фул. Од 24 фул пута 2. Да. Така нема запирање. Не сме, точно. Инаку, Драгана, ни доаѓа од Групер, сајтот за попусти се разбира и сајтот каде што па секоја година може да кажеме слободно дека ги има најголемите попусти. Реални попусти, бидејќи попуст кај нас има разлика. И се разбира, ја имаме Спасија, која што во моментов носи вода. Не знам зашто ја немаме на кадар. Ставете ја на кадар, ставете ја на кадар, баш ќе биде супер. Ако се сопне. Ако се сопнеш, ќе биде шоу. Јас ќе ти помогнам. Повели, уште еднаш ова за тебе. Луѓето од Сквер 21, сега се надаваме слушате, така? Проба, 1, 2, 3, 4, 5. Одиме во живо инако, да. Добре, дечки, дајте сигнал. Добре, поздрав до публиката. Драгана, добре ни дојде од мене. Добре те најдов. На пола мора, ја се извинувам. Се си кажавте? Да, не, се шегувам. Само што почнавме, кажавме дека Групер ги има најреалните попусти и секогаш најголемите. Следува Black Friday овој петок. Па што и како до сега е спремно и што ќе се доспреме овие неколку дена? Значи, Black Friday е нашата најголема акција, односно акцијата каде што цел тим на Групер е најофоричен, најпозитивен и се спрема 2 месеца однапред. И штом дојде 1 ноември, веќе еуфоријата е на максимум и ти тоа што ме праша дали сме уморни, дали сме позитивни. Тоа е позитивната енергија максимална моментално во канцеларите на Групер. Зашто толку го сакаме Black Friday? Нели Black Friday е денот на шопингот и на попустите, што кореспондира со нашата мисија на супер попуст, добри сделки и понуди. Изминативе 5 години, пошто ќе биде 5-та година како ја организираме оваа акција. Досега ги имаме најголемите попусти, односно попусти до 90% и ги рушиме рекордите во делот на продажба и посети. И затоа сме толку еуфорични и срекни кога ја спремаме оваа акција, бидејќи секоја година сакаме да си ги рушиме собствените рекорди. Од една страна, од друга страна, секоја година добиваме и позитивен фидбек од нашите корисници и соработници, па така да еуфоријата е взаемна. Од двете страни, да. И што ќе има овој пат на на послужавник, ајде тоа во наводници да го кажам, какви понуди, бидејќи секогаш сме закачани на интернет, најискрено ги гледаме, ги следиме понудите, нели Тина како не гледаме? Да. Добро, Тина знае. Тина ја знае, ја знае целата еуфорија што се случува пред Black Friday, дека неуморно тимот на Групер неуморно работи во изноѓање на најлудите сделки и ние си гледаме мотото хаос попус лудило, затоа што буквално тоа се случува. Вака сега кај нас веќе почна еуфоријата за Black Friday и на сајт. Дака. Значи, на Групер.мк веќе може да најдете делот еуфоричните Black Friday warm-up сделки, затоа што кампањата ја правиме во 3 дела. Најпрво започна Black Friday warm-up сделките, односно сделки за загревање од неколку познати брендови, кои што веќе понудија попусти до 50%, ко Спортем, Диоптра, Адам Шуз, Божиновски часовници, Накет и така натаму. Вториот дел е оној забавниот дел за корисниците, Black Friday машината за подароци. Тоа е интересна и забавна веб-базирана апликација, каде што секој кој сака може да дојде да игра, треба само да го повлече, да ја повлече рачката на некој начин, односно да го кликне копчето играј и да ја заврти машината и на тој начин може да добие подарок. Доделуваме над 500 различни подароци, меѓу кои патувања, различни искуства, како масажи, спа центри, брендирани подароци заедно со Mastercard и така натаму. И после да му се сврти од подарокот. Леле, што направи? Подароците се супер, така да мислам дека буквално самата игра, пошто е интересно дизајнирана, ги навлекува сите да продолжат да играат, па така да за да се добијат повеќе вртења, има неколку плюс опции или да купите купон од Групер, или да ја споделите играта со пријател. Така да сите тие опции дозволуваат секој корисник да може што повеќе подароци да добива. Е сега оној главниот дел следува во петок, сега на 23 ноември, значи Black Friday самиот ден кога е. Ние го правиме како Black Friday викенд заедно со Cyber Monday, односно понеделникот после Black Friday. Така да 4 дена следуваат
оние урнебесни и луди попусти до 90%. Групер е познат по тоа што секогаш нуди нели попусти и супер сделки. Но овој пат значи дека она што го наоѓате пример да речеме ајде масажа од 1000 денари на 500 денари, овој пат на Black Friday може да добиете истата за 190 денари или маникюр за 99 денари или читање во некој убав хотел во Банско за 70% попуст и така натаму. Така што следуваат над 1000 сделки и реално мислам дека треба ете, да се спремите сите со картичките, тоа што од четврток на полнок сме. Значи лимитот да го тргнеме на картичката. Види сега со оглед на тоа дека има попуст до 90%, мислам дека окей е лимитот да остане затоа што имате простор многу се заштедите. А ми се допаѓа твојата дипломатија, да. Одлично кажано, одлично кажано. Тоа значи дека за многу малку пари реално многу работи ќе може да си дозволиме и наместо да се туркаме во редици како што тоа го прават во Америка, ќе може да се седи дома и со телефонот да си купувате. Или со лаптопот, така, некако што убава. Точно, тоа е модата. Сега работата е што идеме на моментот дека што побрзо треба да кликате, тоа што количините се ограничени и ако има многу сделки и понуди, нормално е дека е ограничена количината, но од друга страна понудата ќе биде многу широка, ќе може све кој секој што се сака да си најде, така не и модото, све што ти душа сака има на групер. Така што не е само идејата за заштеда, туку и моментот дека секој може да си пронеде нешто ново, да проба некој ново искуство или да посети ново место по супер цена. Јас мислам дека Спасија треба да ти одземеме картичката. Да, јас. Се погубува. Но, како она кажува, така мене ми си прави список во глава, да. Попусти ја нема. Спасија не може да поврати малце на машинава да не троши многу пари, веќе може ќе добие нека награда, па така. Е, може и така. А, да, може и тоа така. По тоа можам да го споделам со пријател, така, да, на пријателите. Со пријателот. Да. Он во непријател испаѓа, ама тоа. Повеќе луѓе во студио може да се сподели. Цела екипа. Може како да. Не. И после тоа замисли да не добие награда, тешко нас ќе биде. Нека се купува поарно, а паралелно нека публикува на рачката. Може така. Изборот секогаш ваш, да, направете го. А, многу ме интересира дали се знае, дали може да откриеме што ќе биде на 90% попуст. Сеја, реално мислам дека не би било интересно да ги откриеме промоциите однапред. Само можам да кажам дека веќе од четврток следуваат изненадувања. И... Значи, уште два... Па денеска е понеделник, значи за два дена има да речеме три, следуваат изненадувања, така што мислам дека е супер сите што сакаат и што се нетрпение, го очекуваат Black Friday како ние. Да, си бидат на група.мк и ќе видат што точно има и на 90, и на 85, и на било колку посто попуст. Сите области повторно ќе бидат застапени од здравје, патувања до... Да, тоа е идејата, буквално, да, така. Буквално да има од сите различни категории на услуги, производи и патувања кои што и регуларно може да се најдат на групер. Како што кажав, веќе има неколку промоции кои што се тековни, кои што го најавуваат големија Black Friday, али дополнително ќе следуваат многу различни производи, многу различни искуства и така натаму, може би нешто што регуларно и не го имаме често на групер, па веќе може да се најде. Баш моментално е актуелна промоција за прочистувач на воздух со оглед на нашата моментална состојба во градов, така да... Та, ние денешната warm-up најпродавана сделка. Да. Затоа што е по супер цена. Со право во секој случај. Многу ме интересира од искуството до сега што се покажало. Луѓето го чекаат Black Friday и купуваат само затоа што се е така ефтино или реално купуваат она што им треба. Дали се работи за импулсивно купување или за реално од потреба? Па првенствено деновите кога е Black Friday, ве конкретно да кажам сега за ситуацијата на групер, посетите на сајтот се многу поголеми, значи до 4 пати поголеми од регуларните. Значи прошлата година конкретно само во петок имавме на 120.000 посети. Самото тоа нормално ги зголемува и продажбите. Од друга страна, но сметам дека со оглед на целата еуфорија што е креирана во самиот празник и во светски рамки, дел од купувањата се нормално импулсивни, пошто едноставно секој сака да начека нешто по добра цена на попуст, може би нешто што долго го очекувал, па сега имал можност да го добие. Но од друга страна, многу често се купува и нешто што е, како да кажам, неочекувано. Денеш, кога има толку голема понуда, па може да се начека и нешто што е интересно, ајде ќе го земам да...
зашо не си купам сега, буквално можеш, так. Па сега ще трябва сега да си купим нещо. Да, абсолютно се наоѓа, верувајте се наоѓа. Да. И бурмашинник има, да, ако ти затребаат плюс. Работилница, доле гаражата ја преправам, работилница не е проблем. А вака имате ли до сегашното искуство? Што вели најмногу, ева од лани, например, што која сделка најмногу се продаде или не правите таков, како да кажам... Статистика. Статистика, да. Нормално дека правиме. Те молам, статистика групер задолжителна. Да, нормално дека правиме, па зависи генерално... Кај се највеќе слаби, тоа ме интересира, дали се патувањата или пак оној здравствениот дел? Патувањата се секогаш интересни, затоа што... Посебно интерес зборувам во делот на хотели, супер цени, попусти и така натаму. Тој дел е секогаш интересен во било кој период од годината. Она што исто така интересно е кога имаме екстремно добри попусти и промоции со познати брендови, како што се и тековните, па тие се едни од најпродаваните сделки што се и за конкретно за Black Friday. Секоја година генерално се различни, зависно од тоа што е трендовско. Така што спортска опрема се дел од најпродаваните работи, мода, патувањата, бурмашини, здравствени прегледи кои што може да се начекат по супер цена, масажи, како што кажав. Така што и да не ти треба ќе го земеш па ќе го искористиш затоа што е добро дојдено. Да. Генерално тоа е идејата всушност, дека сега имате шанса да купите нешто што ќе биде по супер цена и по гуд попуст. И по реален попуст, како што кажа, бидејќи или сведоци сме на многу нереални и напумпани попусти. Кај нас не само за Black Friday, туку и генерално, во продавниците конкретно. Па генерално, баш и поради тоа, мислам дека групер си го доби на некој начин, најде може нескромно ке звучи епитетот кралот на попустите од самите наши корисници, низ годините, тоа беше од пред 2 години, Black Friday, кога исто така го организиравме. Тоа што на некој начин групер ги постави стандардите за што е всушност Black Friday, дека Black Friday подразбира попуст каде што буквално е нешто лудо, урнебесно, кај што ние реално што работиме групер, некогаш ни е неверно дека стварно може да се купи по оваа цена. Тоа е идејата на самиот празник и во светски рамки генерално и така се практикува. И затоа е можеби толкава заинтересираност така и корисниците за Black Friday кампањата на групер, тоа што стварно може да најдат реален попуст затоа што е наведена точната редовна цена и оној попуст кој што е да, даден сега само за во тие 4 дена да се купи по нереална цена. Ти стигнуваш ли да купиш нешто на попуст од групер? Ние имаме привилегија дека ги знаеме промоциите кои што ќе бидат, но не го злоупотребуваме тоа, пошто чекаме да дојде полнок, спремни сме. Никогаш не се случува да не стигнеме, пошто дека се свртиме некоја промоција веќе изгасена, се распродала. Ама стигнуваме да купиме, да, и ние го чекаме со нетрпение Black Friday, кога ќе дојдеме се бајле во канцеларија, првите 2 часа по принцип не се разговара, току секој гледа што попрво нешто да купи, за да не му се распродаде. Одлично. Одлично. А вака нивелот од режи и камерманите се така... Повторно четврт бурек. Тајм аут. Добро, значи да завршуваме. Драгана, секогаш е чест и задоволство кога ти имаме во студио, ни го развеселуваш. Ти благодариме многу. Продолжи така да зрачиш и да видите секогаш први. Фала многу на убавите зборови. Се гледаме на 23 на групер.мк. Се гледаме на полнок. На полнок. Тоа беше се за денес. Да. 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 Си се најдва. Магијата на попустите. Си се најдва. Драги мој, одлично си поминавме во понеделнично издание. Имавме богата програма. Така? Имавме, не ми текнува сега тој збор, но затоа колегите служат. Еве, јас ке докажам, имава се одлично содржина. Денес многу млади, креативни и инспиративни луѓе. Сакам да кажам, а секогаш го згутнувам тој збор, кога го кажам. Шареноликост? Да. Зеленчуци, кажи? Зеленчучаци, али добро. Ете го збор. Оди од јавната шпица, се гледаме утре, одиме во живо, 17:10. Чао, чао.